Во Кумановската болница, во ургентниот центар се донесени двајца од повредените рудари. И двајцата се во стабилна состојба. Во моментот се на хируршкото одделение во нашата болница. Со оглед на природата на самата повреда, значи се работи за експлозија при која што имаме голем притисок, кој што може да доведе до оштетување и на долните респираторни патишта и на слушниот апарат, на ушното тапанче. Кај истите се направени исследувања, прегледи од страна на специјалисти по интерни болести и специјалист по уво, нос и грло. Не се констатирани повреди. Стабилни се хемодинамски, направени се лабораториски испитувања, во граници на нормала се и истите ќе бидат задржани на обсервација во нашата болница на хируршкиот оддел. Инаку, заради поголема сигурност, повикана е екипа која што ќе направи и компјутерска томографија на белите дробови, заради поголема сигурност да видиме да нема некои скриени оштетувања од самата експлозија.